Универзитетот денес продолжува со првиот уписен рок, втор ден од уписите. Она што може да се забележи е дека уписите се движат согласно очекувањата на универзитетот, согласно она што го имаа факултетите и универзитетот на почетокот. Може да се констатира дека во последните 3-4 години постои еден континуитет на број на кандидати. Можеби има одреден број на намалување на бројот на заинтересирани кандидати во останатите наставни центри, меѓутоа според првичните информации се дека повеќе од 2000 средношколци сѐ уште ги немаат земено своите документи во некои општини, од некои средни училишта, така да универзитетот ќе биде отворен и во следните денови за прием на документи. Можат да контактираат со сите комисии на факултетите, ќе има универзитетот своја комисија постојано овде во стариот ректорат, во другите наставни центри, во Струмица, во Кавадарци, во Прилеп, во Скопје, исто така уписите продолжуваат и утре, и во четврток, и во петок, така да универзитетот останува отворен. Првичните анализи покажуваат дека некаде 23-ти ќе бидат објавени прелиминарните резултати. На веб страницата на универзитетот се објавени успехот од средно образование и сите кандидати кои што ги поднеле своите документи веќе можат да ги споредуваат своите резултати со останатите кандидати, особено таму каде што постои интерес за влегување во државната квота. Сега за сега борбата за влегување во државната квота е најголема на Факултетот за медицински науки и тука конкуренцијата некако е најсилна. А бројки? Па, она што е во моментот, значи, некаде првиот и вториот повеќе од 700 кандидати, и тоа е согласно она што беше минатата година и пред две години, така да очекуваме првиот уписен рок некаде да биде помеѓу 1500 и 1700, со вториот и со третиот уписен рок некаде да стигнеме до 2300, 2500 кандидати. Има интерес на странски студенти, тие сѐ уште во моментот, бидејќи процедурата е таква, ги поднесуваат документите во Министерството за образование. Во контакт сме со десетици кандидати од Турција, од Србија, од Бугарија, има Македонци со завршено средно образование во Словенија, кои што исто така се заинтересирани за Универзитетот Гоце Делчев, но таа процедура е дополнителна и се надеваме дека сите тие ќе влезат во првиот уписен рок.